Рудникот е чиста политичка игра, тврдат активистите од југоистокот. Според движењето Спас за Гевгелија, кои ја почнаа битката против рудници на планината Кожув, оваа авантура трае цели 10 години. Почна со издавањето на над 20 концесии за геолошки истражувања во времето на владење на ВМРО ДПМНЕ, но според нив активно ја продолжуваат и владите на СДСМ. Како и активистите од Струмица, и Гевгелиското движење против рудници смета дека понудата ова прашање да се решава на референдум е манипулативно. Го имаме ставот дека тоа е манипулативен потек затоа што видоа дека блокадата што ја најавивме има огромен одзив од целата македонска јавност, од многу организации, здруженија, црквата, политичките партии, Левица и Дом дадоа поддршка и така натаму. Сега мислам дека тоа е некаков потек да се спласне, да се амортизира целата атмосфера што гори, сите што зборуваат за неа. Мислам дека е обид да се спласне членството на Социјалдемократскиот сојуз, да се наведе на друга насока и да не излезе да го даде да го покаже својот револт против оние што поединци што действуваат во владата да се дозволи и сме веќе на чекор од отварање на рудникот. Според активистите, концесионерот направил низа пропусти, па заканите за водење постапка пред арбитражен суд се манипулација и не се основани. Во референдумот тие гледаат обид да се даде валидност за излегување пред арбитражен суд. Со тоа владата добива народен легитимитет да оди на арбитража со Евромакс, каде после тешки преговори ќе прифати да му исплати на Евромакс само неколку стотици милиони евра, што ќе представува огромен успех и заштита на граѓаните. Ако знаеме дека Вутов инвестира само 14 милиони евра за 43% од акциите, а да стане 10 милиони евра за 25% од акциите на Евромакс, станува совршено јасно какво богатство ќе се прелие на сметка на овие компании, а можеби и на некои други сметки наскоро ќе се дознае, пишуваат од Спас за Гевгелија. Од Евромакс пак велат дека ја почитуваат грижата на локалните жители и во производствениот процес ќе се применувале најбезбедни и најсовремени техники и практики за експлоатација на минерални суровини. Тие во соопштение до јавноста тврдат дека нема никаква основа за загриженост, дека здравјето на граѓаните или животната средина ќе бидат загрозени.